Македонија е рекордер по злоупотреба на пари од европските фондови, изнесоа денес од ВМРО-ДПМНЕ. ОЛАФ, агенцијата за борба против злоупотреба на европските фондови, утврди дека од 36 злоупотреби на овие фондови, 18 се само во Македонија. Имено, ОЛАФ истражува измами против буџетот на Европската унија, корупцијата и развива политика против измама за Европската комисија. Исто така, уште еден показател за криминалните дејанија на власта е и фактот што истрагите се однесуваат за период од 2017-та до 2022-та година, точно за времето на владење на власта на ДУИ, поддржана од СДС. Воедно, дадени се и препораки земјата корисничка да ги врати злоупотребените средства. Тоа значи дека Македонија во иднина ќе треба да ги врати овие средства кои може да достигнат и до десетици милиони евра.